Shpretheu një zjarr i madh pyjor, i cili ka përfshirë një pyll me pisha pranë fshatit Bigla në rajonin e Dellçevës, në shuarin e të cilit u aktivizuan 3 aeroplan, traktor dhe një helikopter i policisë. Drejtori i DMS-s, Stojan Çangëllov, thotë se shkak për këtë është një banor i papërgjegjshëm i fshatit, i cili po diqte goma. Пожарот кој што предпладнево изби во близина на село Бигла, кое се наоѓа некаде на средина помеѓу патот кој што од Македонска Каменица води кон Делчево, е ставен под делумна контрола благодарение на воздушната интервенција на 3 ТР трактори, благодарение на храбрите пожарникари кои што гаснат од земја, од Делчево, Берово, Кочани, Виници, целата околина со поддршка на повеќе доброволни пожарникари, локално местно население, но и силите на национални шуми, како и локалната самоуправа. Ka informacione se një zjarr i madh nga Serbia po afrohet drejt Maqedonisë dhe tymi është vërejtur edhe mbi Likov dhe Kumanov, por për momentin nuk ka informacione më të detajuara. Mbrëm lufta me zjarrin u zhvillua edhe në fshatin Bonqe të Prilepit, ku zjarri u afrua pranë shtëpive. Në terren gjatë gjithë natës ka nshuar zjarrin zjarfikës vullnetar nga manastiri, ndërsa ka ndihmuar edhe banorët lokal. Тоа што предмалку ми јави е дека избувнал силен шумски пожар во Борова шума, близко границата со Бугарија на територијата на општина Пехчево. Градоначалникот Китановски веќе е кон местото на пожарот, поради тоа ги пренасочив ер тракторите кои што предмалку полетаа кон овој нов шумски пожар во Борова шума. Ќе се обидеме да му зададеме почетен удар пред да се развие во тежок пожар, затоа што Боровата шума тешко се гаси, ако се разгори овде ќе имаме многу тежок проблем. Одеше до 5 сата, окей, беше споро, полека си гореше, низок оган се, после крајна многу високо, преку 20 метра крајна многу грабаше на 10 метра, одма се преместуваше. Пробувавме да ги спавиме тие два огна, за да не дојде огнот до селото и да нема угрозени. Djenja e zjarrit merrshëm po përhapej edhe në rajonin e Strumicës, i cili gjatë natës u vënë në kontroll. Informacionet janë se janë ndjegur disa objekte ndihmëse, makineri bujqësore dhe platacione shumë vjeçare, ndërsa zjarri ka hyrë edhe në një pjesë të oborreve të shtëpive dhe vikend shtëpive në lokalitetin Sofilar, Vodoq dhe Banic.